Кочани се простија од нивните членови на семејствата, фамилијата, другарите и соучениците. Оние кои трагично го загубија животот во саботата во дискотеката Пулс. Сите патишта водеа кон градските гробишта во Кочани. Поворка од граѓани и погребни возила се движеа по улиците, каде жителите со солзи во очите немо гледаа во колоната од погребни возила. Погребот траеше еден час. Граѓаните заминаа на градскиот плоштад. Сите заедно продолжија да ги гледаат фотографиите на нивните најблиски. Иако ЗНМ владата со апел да не се снима погребот и семејствата, екипи од Македонија и новинари од други земји не го почитуваа правилото. Најмладите загинати, според извршените обдукции, се шест малолетници, најбројни се помеѓу 24 и 26 години. Највозрасната е на возраст од 46 години. Во несреќата загинаа 59 луѓе. 31 од нив се погребани во Кочани.